да пробаме да го повториме одличниот настап од изминатото Европско првенство во Полска, да се обидеме да го надградиме, а сето тоа да биде проследено со многу убави моменти. Навистина беше тешко да се работи месец и половина, затоа што во овој период обично другите луѓе ги земаат годишните одмори, одмараат, меѓутоа ние моравме да се спремаме за ово Европско првенство, за кое што мислам дека чесно се изборивме минатата година и втор пат по ред ќе учествуваме на едно Европско првенство, ќе бидеме повторно во елитата, што сметам дека е голем успех за нас. Сум задоволен од она што играчите го пружија во текот на овие подготовки, во тоа како се залага. Меѓутоа, мора да бидам искрен дека имавме и доста пехови со разни повреди и болести, како што почнавме, еве и така се случува и денеска. На крајот имаме здравствени проблеми со некои играчи. Меѓутоа, се надевам дека до почетокот на Европското првенство сѐ ќе биде во најдобар ред и дека ќе пробаме да направиме нешто повеќе, но најважно од сѐ, можам само да ви гарантирам дека сите играчи ќе го дадат својот максимум и дека чесно ќе ги бранат боите на нашата држава. Се надевам дека со малку среќа можеме да направиме и некоја повеќе победа, некоја поголема победа, бидејќи навистина играме со доста силни противници. Во име на сите играчи, јас само можам да гарантирам дека ќе го дадеме максимумот на теренот и да не збориме многу, него со дела да покажеме и да направиме еден чекор повеќе од прошлото Европско првенство. Тоа е желбата, тоа е целта. Се надевам дека ќе оствариме. Поздравиме репрезентативците на македонската кошаркарска репрезентација. Аплауз за нив. Дефинитивно ова е главната награда, патување за двајца во Литванија. Оној кој што го испратил СМС кодот број АБДЖУXXQX.